Шведската невладина организација Ханд тил Ханд донираше четири стоматолошки столови во вредност од околу 40.000 евра за основните училишта и градинките во Прилеп. Оваа невладина организација има донирано досега околу 700.000 евра во разни институции во градот. Огромна помош при транспортот на сите донации досега понудила шпедицијата ВАП 97. Ние со оваа донација сакаме да поможиме во здравството, во начинот на општо на грижа кај младата популација. Ова не ни е прва донација во Прилеп, ние имаме донирано во Домот за стари лица, имаме донирано во болницата, имаме досега околу 700.000 евра донирано во оваа општина. Така да, на повеќе полина имаме донирано, исто така индивидуално, имаме поможено во социјално загрозени семејства. Заедно со госпоѓа Марија помагам за олеснување на сите процедури околу царина и исто така досегашните донации бев еден од главните иницијатори за да се донира во општина Прилеп. Првиот од четирите стоматолошки столови веќе се монтираше во детската градинка во населбата Тризла, која што го опфаќа и основното училиште Добре Јовановски. А по еден ваков нов стол ќе добијат и училиштата Кочо Рацин, Климент Охридски, а за уште едниот сѐ уште се размислувало каде ќе биде поставен. Стоматолошките столови во училиштата досега беа во катастрофална состојба. Останатите три столици ќе бидат монтирани наскоро во другите училишта. Во сите основни училишта, значи, има стоматолошки столици, меѓутоа тие не беа сменети од, како што разговаравме, од времето од бивша Југославија. Тие беа лити, истрошени, затоа сега се решивме на ваков чекор, за да ги обновиме стоматолошките столици за оралното здравје на најмладите да биде во најдобар ред. Значат подобрување на оралното здравје воопшто, значи, за работата во училиштата. Имавме машини кои што беа многу стари, кои што не ги задоволуваа потребите за работа. Сега мислам дека со ова работата многу ни се подобрува, дека ќе имаме многу подобри услови, сето тоа со цел да се подобри оралното здравје за децата. Поради оваа хумана дејност, Марија Росенгрен годинава беше наградена и со највисоката награда на општина Прилеп, наградата Трети ноември. Да и се заблагодарам на госпоѓата Марија што внимава на Прилеп, што еве се одлучила со нејзината невладина организација Ханд тил Ханд да помага во локалнава заедница кај нас овде. За сметка на тоа, општинава веќе како прва година одлучи да и додели диплома за помошта која што ја дава кон Прилеп и општина Прилеп. Третоноемвриска, највисока диплома која што може градот да ја даде. Ги охрабрувам уште еднаш сите граѓани кои што можат да и помогнат на локалната заедница. Буџетот на општина Прилеп е ограничен и правиме максимално колку што можеме и на сите институции, но добро е вака кога надворешно добиваме помош, исклучително важна. Ова особено мене ми е драга затоа што се грижиме за оралното здравје на нашите најмали и најсакани. Инаку наградите Трети ноември ќе бидат доделени вечерва на свечена седница во Центарот за култура Марко Цепенков.